Времето тече, а за преговорите за затворени врати за сега нема детали. На само три дена од истекот на рокот за доделување мандат од страна на председателот, Заат и Ахмети ги мерат копјата и не кажуваат која е главната пречка за договор, иако неофицијално камен на сопнување албанец премиер. И додека Али Ахмети, човекот кој седи во владеачка фотелја повеќе од десеттина години, го чисти патот за преговарање со СДСМ, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Мицкоски порачува дека не се согласува со изборот на ДУИ, затоа што победник според негово македонскиот блок е неговата партија. Со господинот Али Ахмети имавме отприлика едночасовна средба минатата недела во рамките на собранието. На таа средба господинот Али Ахмети ме информираше дека ќе отпочне преговори со СДСМ со изговор дека тоа е партијата која што победила во македонскиот блок. Јас реков дека не се согласувам, бидејќи партијата која што победи кај македонците е ВМРО-ДПМН и убедливо победи кај македонците, но во ред, тоа е негово мислење. Тоа е човек кој што, предпоставувам, има соодветно искуство на политичката сцена и јас му посакав среќа во преговорите. Реагира од СДСМ. Порачуваат Мицкоски да се занимава со решавање на проблемите внатре во собствената партија затоа што на 15 јули народот го кажал својот збор. Сепак на прашањето дали СДСМ ќе прифати албанец премиер затоа што на јавноста е јасно дека тоа е клучната причина за долгите преговори со ДУИ, од СДСМ велат: Мислам дека е јасно. Мандатар е Зоран Заев. Еве, ќе повторам дека во интерес на разговорите кои што се водат, во интерес на консултациите и секако во интерес на обезбедување на парламентарно мнозинство, кое што ќе обезбеди полн 4-годишен мандат, кој ќе функционира во име и за подобро утре на граѓаните, не би можеле во оваа фаза од разговорите да соопштуваме никакви детали. Заев и Ахмети вчера се обидоа без известување на јавноста и медиумите да одржат средба во собраниските простории, но откако камерата на телевизија 24 ги улови на влегување во законодавниот дом, двајцата решија да дадат изјава во која не кажаа ништо. Очигледно средбата која започна со оптимизам не заврши со договор, а Заев и Ахмети не подадоа рака за формирање на нова влада. Заев вчера и го обвини Ахмети дека му врши притисок лично него на СДСМ и коалицијата Можеме, со тоа што Ахмети ги покани лидерите на помалите албански партии утре да седнат на заедничка маса и да разговараат за битни теми. Ахмети, како го коментирате ставот на Заев дека му вршите притисок? Нема притисок. Ќе формирате ли владино мнозинство? Во меѓувреме, поканата од ДУИ до села Гаши, Касаме и Тачи за средба утре на денот на подпишувањето на Охридскиот рамковен договор се уште важи, но не се знае дали воопшто некој ќе присуствува.